I pozdrav do site dečki, dobro je altern nazad vo Lazarevski brom. Денеска ќе снимиме доста интересно влогче. Со мене тука значи Кинес Хаде. Ево Кинес, тука е. Поздрав дечки. И значи вака, сега одиме на кај Сити Мол. Еве сме на автобуска, чекаме седница, идеме на кај Сити Мол да се сретнеме со Виджи. Oh, hell no! Значи, не знам како се договоривме, кој ден подеделник, 5 саат, Сити Мол, не знам што како, испадна и ќе одиме да се видиме со него. Значи, ќе се видиме назад кога ќе се видиме со Виќе. Поздрав. Идеме у Сити се. Ајде. Ќе влеземе внатре. Ќе
дава 20 за со телефончињата, ќе се големо камерче влегу, проблеми направи. Да, не ти зада? Ќе седеме негде горе? Ако бе? Не, ти седете. Не, ручев се до ме. И со ја, ќе се не ми направи мове. И се оправите бе. Ја секој ден сум тука, ти кажу кров. Интересно, а? Овако втор дом ми е. Ајде. Вчера идам со едно другарче у наки 12-1 сат, во ке мен има едно паркче. Добро. И темно е лишно, сега ја поминам, ке имаше као љуљашки. Една ми вика, виѓе и тука, викам, да бе, се запали, ај, се запали, ја тако палим, ја сега не сум видал. И ја да сум за она. Бар не ме чуди како имаше ја сум. Чудно, брат, заслушуваш тој мати хиляди. Ја мислев кај кажеш, не заслушуваш. Не, брат. За такви видеа, ќе биде, брат, ќе биде. Ќе биде, уживајте. Do it! Just do it! Ај, горе, поздравам. Ај. Јако е се усетимо, јако е. Се вика момчево? Не знам. Да, покажи. Шо ке ми падне прво на памет? Слажи, бе, дай ме да се пикнам таму. Шо? И ти имаш канал? Да. Ти ја позвани? Супер, супер. Саке седнеме па влогајте кого сакате. Ракета, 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 како мајстори се сега со камери, веќе. Не ли си? Мене тој ме праштам и вика, дешко, ти од која телевизија си? Викам, не сама телевизија, вика, сам си снимам. И? Више вика, не смееш да снимаш тоа. Е, абе, ти фетнуа кога на кај баки на лајф? Да, бе. Ми тикнуа. И ми спомна од која си изгаси ти? Да, сидел да прашу за спонзорство. Не сум прашувал, но сакам да прашу. Лапот? Не, срам имам. Не. Епа? Не кем да кажам каде, али брат, јас се срамам. Зашо? Па не знам, брат. Ја, ама јако е тоа? Тоа вика, ти си најголем критик на твојата работа. Ти си твој најголем критик. Тебе, например, тебе највеќе нема да се свиѓа твој видео. Ја, ви кажав? Сега, сега се снимање, ќе е догоре. Уживај, бе. Уживај. Шо ги ти напри, искачи камера, шо не шо да не си вако? Шо га? Сите снимаме тук. Чека, бога ми. Срам да имет. За никаква причина не даваат камери. Ако те видат вака со телефонот, security, ако те видат одма ке ти реше, спуштај камерата. А јас сум бил со мојата голема таа шо ми е со микрофончето све, не даваат. И шо бевме до Анхот, шо разгледавме тастатури, мауси, такви работи, и графички. И сега викаме, ај ке излеземе надвор, пошто сега да го довршиме влогчево. Да. И излегуваме на двор и тука мора да го довршиме, пошто не можеме... Е, така, не можеме внатре. Ево, тука и кинес хаде. Поздравички. Па, сега ќе поседиме уште мато со Виджеј. Па, се поценка, пошто од надвор е пеко. Да, пошто е 4 степени. И так. И шо друго ќе спојме? Да субскрајбнете на каналот, да го лайкнете ова видео и так. И субскрајб кај Виджеј. Ке ошерна ми ја уживај, ако веќе. И кај кинес. И кај кинес. О, ама е жешко. Да. Да додаеме нешто треба у видео? Например? Не знам.
Ajde, ja si odam. Ćao, šire. Ćao. Zašto si otide? Si otide sam. Ej, ne, ferva, hej. Si otide pod druga senka. Ja poladnič. Čekam ja sam. Čiva kakvi dan. Kao vidiš ti bolje da si ide u blokčija za što bude to. Da. Slikaj. Pa ima, ima... Slikaj. Ima kao... Tuga, da. Stigna? Da. E, da staješ na Insta i da me tagneš, baži? Da. Ajde, poslije aj ti jednak je ovako za Insta. Sviđe. Ej, i za, za thumbnail, kak je završen vlog, čuo da se stignemo za thumbnail trojcata. Pa može, aj, aj se ja, daj u sredina, da dam i... Da, u, u, vaka dojka vlogam? Možeš baš što imam. Evo vak. Evo i on nekad daj, daj. Nekad daj. Slike. Daj nekog udane. Daj poblisko da dojem ovako. Probaj se. A sad prati mi slike kako editiram malce podobro kako na to. Može. Na fotoš. Sad ti da povlagaš od moj telefon. Ja sakam da povlagam malce. Ej, šubo kamerče. Tvoje kamerčevo? A tvoje telefončevo? Da. E pa siga je moj, ajde čao. Fajk! E, tako, dečki, ovo je moje telefonče, sega će... Ej, svjetlinata je tuka bolje, čini me. Ej, kao mi... Svjetlina kao mi dao tuka. Ej, kako je seksi ovaka. E top, ovako sad ideme da dovlogame i ta pozadina, vidi ta pozadina. Ovdje si pijat voda tuka, uživat. Što pravi tebe? E tako. Evo ti thumbnail. I tako, sve je super. Me vikna malce da povlogame, pa tak. I sakam da kažem nešto za site što se moji fanovi. Pričinata što nemaše poviše videa vo posljedno vreme, беше поради фактот што спремам многу видео во моментот, затоа. Али тешко е малце, со едит, со све и нема кој да ме снима. Е так, еве тие камерчета, да кажам за три збора, еве, па да го ставиш во видео. Да и ше и... Ја мислав ке му земеш телефон. Мислав твој ќе биде. Не крадам јас.